Спортски журнал. Почитувани слушатели и гледачи од скоро време на Радио Пела, добар ден, добро ни дојдовте во емисијата Спортски журнал. Секој понеделник и секој петок, некаде по 11 часот стартуваме и отприлика 1 час е трајањето на оваа емисија. Секогаш имаме гостин на наше задоволство во студиото, така и за денеска обезбедивме наш соговорник на тема фудбал. Пред се, меѓутоа пред да почнеме со тој прв дел од емисијата, да кажеме кој ќе реализира емисијата. Јас овде во студиото сум Зоран Игески, мој соработник, ководител на тој план е Николче Димески, меѓутоа тој има и уште една улога, е технички уредник. И Николче, и од тебе поздрав до сите што ја следат емисијава, меѓутоа да кажеш и на кој начин можат да се вклучат тие со своји коментари, прашања и слично. 070303437 е телефонскиот број, каде што може да се јави секој. На Facebook профилот очекуваме коментари и прашања. Се разбира, се надевам дека разговорот ќе биде интересен. Зборуваме за фудбалот, за некогаш и сега. Значи, мој соговорник е мојот близок пријател, можам да кажам, нас сограѓани, се знаеме кој знае од кога. Тоа е Ѓорџија Гоганајче. Мислам дека добро изговорив и име и презиме. Да. Добар ден и добро ни дојдовте во студиото на Радио Пела. Благодарам на поканата што имам чест да зборувам на Радио Пела за фудбалот во прилеп од неговото раѓање и неговата екзистенција во 20 век. Сега, јас како прва тема ја имав најавено кај нашите слушатели и гледачи, бидејќи од скоро ова и телевизија Пела, како прва тема имав најавено борините. Сега, борините за помладиве генерации можеби непознат поим, борините. Тоа е прекар на сите оние многу загреани, најзагреани навивачи, приврзаници на победа од пред, да речеме, половина век или тука некаде. Борините, дали можеме да почнеме вака, Гоганајче, кога настана овој прекар борините, кој го доби, со што го заслужи, како се однесуваат тие, кој е нункото, ние викаме, оној што го даде прекарот? Ајде околу овие детали. Нункото, нема нунко на тоа. Имено, видете, прво јас ќе спомнам за почетокот на фудбалот во Прилеп. И за тоа знаете да кажете? Да, за почеток? знам. Ајде, кога почна? Првата топка која донесе. Првата светска војна, Гоче Напе, човек од јако, мислам, семејство, купува топка од германците. А германците играле фудбал во Чачорица, кај денешната сала Македонија и кај пиварата. Нашиве и гледали се чуделе. Меѓутоа Гоче Напе купил топка и потоа почнале малските другари да чалгаат, да речем. Без да имаат некои правила, некое знаење. Не знае ни што е голман, односно гол, ни што е страна, ни што е корнер. Меѓутоа, тоа кажува дека бргу ја прифатиле таа игра. Да. Пилепчаниве, односно им се допаднала, им се бедисала. Им се допаднала и ја чалгале топката. Меѓутоа, Битолчанец, кој што студирал во Виена, по мајка Прилепчанец, доаѓа тука
и му кажува дека овде треба да се направи 2 камења, тоа е гол, ова е страна, ова е корнер и така натаму. Нашите многу брзо го сватиле сето тоа. И малците од денешното мало кај стариот театар, кај шатора, кај црквата, формирале тим и го нарекле Огнена искра. Тоа де факто бил малски тим. Не бил тоа некој тим организиран, меѓутоа ете, интелигенцијата на младите тогаш луѓе формирале едно здружение, да рече, една група и представувале тим Огнена искра. Тоа е почетокот на фудбалот во Прилеп. Имаме ли имиња што биле членови на тој клуб? Еве, јас покажување на таткови ги думам. Држи глав. Да кажеме веднаш, вашиот татко се вика Миле Најчески, кој беше легендарен, познат фудбалер на Гоце Делчев и на Победа. Потоа ќе разговараме за тоа. Познати од тогаш мене ми се покажување, пак си речем на татко ми, Гоче Напе, Ѓорѓи Еле, професор по географија во Прилепската гимназија, Сотир Смичко, учител, Никола Ачков, многу јак прилепчанец, кој што, да речеме, една година платил на познатиот македонски писател Григор Прлишев од Охрид да биде учител во Прилеп. Тој како од богато семејство му платил годишната плата. На останатите прилепчани им била голема. Не сакале толку голема плата да му дадат. И тој бил еден од фудбалерите, Николачков, на Огнена искра. Значи, љубител и на образованието, ама и на спортот, на фудбалот. Да, се сложувам. Значи, Огнена искра, понатаму како оди развојов на прилепскиот фудбал? Развој. До 23-та година е Огнена искра. Потоа се формира веќе на ниво на град ФК Југославија. Бијќи тогаш и државата е Југославија. Да, Југославија. Кралството Југославија. Веќе тогаш се формира, била СХС. И се формира ФК Југославија. Тоа не било малски тим, туку било градски тим. Градски тим. Не може да се одбележа некои поголеми успеши 20-тите години, меѓутоа 30-тите години почуваат успешите на тој тим, кога се вклучили и играле во Лигата на Јужна Србија. Немојте да ме чуди, отигледам Јужна Србија. Ние сме биле под окупација на србите и не нарекле Јужна Србија. Да, во составот на тоа кралство. Можам слободно да кажам дека најголеми успех во тој период од 30 до 40 година е освојувањето на првото 35-та година и 1935 година, повторам, е освојувањето на првото место и придобивка од тоа било играни квалификации за влегување во првата југословенска лига. Она што е најквалитетната. Да, која што броела само 12 тима. И квалификација имало со Цар Лазар од Крушевац и се одиграле 2 меча. Едниот во Прилеп, макар да во една книга пише дека ФК Југославија Прилепска победила 1-0, не е тоа точно, изгубила 1-0 и во Прилеп, затоа што
голманот Борка Бејчарот добил потрес на мозокот, го зборува потрес на мозокот, дали е македонски не знам, Пред да прими гол. и самиот се втера топката в гол. 1-0 изгубиле во Прилеп, а потоа во Крушевац изгубиле со 2-0. Што значи не успеале да влезат во првата единствена лига на Југославија од Триглав до Гевгалија. Меѓутоа, сепак замислете, една касаба од 13.000 жители да исфрли таков фудбалски тим кој што бил трепет од Ниш до Гевгалија. Само како илустрација, се игра еден меч во Скопје, Скопјани победуваат прво полувреме со 3-2, а прилепчаните кои што физички биле поспремни, второ полувреме Малакот му дава 4 гола и победиле со 6-3 и го освоиле, биле освојувачи на првото место во таа група од Ниш до Гевгалија. Ете, тоа е најголемиот успех во тие 30 години, односно пред Втората светска војна. Втората светска војна. Значи сега можеме да зборуваме за Гоце Делчев. Гоце Делчев, како е формиран? 41-а. Гоце Делчев формиран 41-а од скоевците. Го формиране, метоа тој тим бил од приучени фудбалери, ова веќе нашија претходно биле учени, затоа што стопаните на тогашна ФК Југославија Методија Точак и Методија Сапунџија донесле некој тренер од Виена, меѓутоа Чех, кој што му набил толку кондиција, што затоа успеале скопскиот тим второ полувреме да го сгафа. Оти биле спремни физички. Значи од Австрија имало стручњак. Да, уште тогаш донесе Методија Точак и Методија Сапунџија се де факто татковците и мајката на прилепскиот фудбал. Значи, во подобра ситуација бил тој клуб Југославија, отколку што сега зборуваме за Гоце Делчев во 41-та година. Гоце Делчев веќе 41 година, меѓутоа фудбалерите на таа Југославија преминуваат во ФК Македонија. Оти видите, ние во... Тој бил клуб ривал на Гоце Делчев? Да. Не. Тие биле многу појаки од Гоце Делчев. Гоце Делчев биле скоевци. Оти видите, тимовите, да речеме, во... Зборуваме и за политика вмешана во фудбал. Ама се. Во српска окупација, 1941 се вика Шумадија, многу има врска со Шумадија, Гладнополе и Југославија. А додека во време Втората светска војна, тимовите и го носе името едниот, вториот Гоце Делчев, а појакиот Македонија. Дали се сретнале меѓу себе тие клуби? Да. Да речи, да видиме кој е посилен. Меѓутоа, еве проверете во книгата од победа, играле и Македонија победила со 9-0. Затоа што во Македонија играле Најче, Малако, Тренко, Гана, а во Гоце Делчев играле Пештане, Киц и така натака. А зошто подоцна
не се зборуваше толку многу за Македонија, туку се величаше многу Гоце Делчев. Кога резултатот Затоа бил што 9 веќе Македонија престанува, Гоце Делчев се продолжува. Од Гоце Делчев 45-та сега можам да го кажам составот. Ајде, кажете го. 45-та наголе Пецо Рахиджија, десен бек Мире Најче, лев бек Благоја Мојсо, десен халф Цане Најче, центар халф Димитар Москов, наречен Малакот. Малакот, добро. Лев халф Ице Најче, десно крило Попата, не знам име презиме, работеше во дистрибуција, десна полутка Цицо, центар втор Кике, лева полутка Ристе Тренко и лево крило Ганафа. Ето, тоа е тимот од 45-та година. Доста познати имиња и подоцна и читавме и во книгиве што излегоа по повод јубилеј на Гоце Делчев, формирањето 41-ва, 71-ва. 30 години. 30 години ќе преспава. Излезе таа монографија. Меѓутоа и уште неколку книги излегоа Да, потоа пред Алан Мувера. крајот на Алан 20-тиот век. Мувера. Посебно на Драган Башевски, мој добар пријател, го се 4 книги. Како што е фудбалот му прилепа вековечен, да речем, нема во друг град. Толку книги нема напишано за него? Никаде во друг град, ајде кажи ми, еве ти си спортски новинар, кажи ми во кој град има толку Да, книги. и мој впечаток е истиот. И ние во секој момент можеме да се послужиме со тие книги, ако ни треба некој Да, податок. ако ни треба некој податок. Затоа јас не сакам да зборувам за невистини. Сето она што е го кажувам, можете да го проверите во книгите и ќе видите дека ја зборувам вистината. Ајде сега, како сведок, кој голем успех го памтите од Гоце Делчев, односно победа го наследува Гоце Делчев, истиот клуб со друго име? Прво да ви кажам како е крстена, ако ви интересува победа. И зошто? Еве ќе ви кажам, комитетот, тогаш тајко било времето, за да не викаат уа Делчев, А на гостински терен секој се случуваш? вели да се мени името. Председател во тоа време 50-та година е адвокатот Благоја Самак. А представник на фудбалерите е како капитен Миле Најче. И станува збор на ново име, предлози имало многу црвени стени, Маркови кул, не знам, црвена звезда. И на крајот останале, да скратам, црвена звезда и победа. Дискусии има многу, меѓутоа Милан Сама како, ај виде да ги прекину, му рекол, Најче представник на фудбалерите, капитен на победа, нека е кажи за кој име, дали за победа или Црвена звезда. А Најче во тоа време е професор во Прилепската гимназија по француски и латински јазик. И на не многу голем глас по него кажува, рекол Викториш, Викторија тире победа. Мал аплаус и готово. Заврши. И така е добиено името Победа. Тоа е некаде 1950 година. 50-та година. Е сега, вие на што сте сведок на кој голем успех? Еве вака. Првиот успех на прилепскиот фудбал е игрите за квалификација во првата југословенска зборна лига 1952 година. Вардар работеше се во првата лига. Меѓутоа,
Втора лига единствена нема, има 3 подсојузи. Скопски, Битолски, Штипски. Прваци се Куманово, Штип и Прилеп. Меѓутоа, Прилеп успева да биде поек од Куманово и Штип и игра квалификации за влез во првата лига. А квалификациите ги игра, што веќе ги думам од има 7 години, со Будучност, Титоград и Спартак Суботица. Победа беше многу јака. Да речеме, со Будучност во Титоград изгубиле 2-1, меѓутоа овде во Прилеп го победиле 6-1, а со Спартак обрат, овде не победи 3-2, приводство на победа 2-0, меѓутоа во Суботица не даде само 7. Не победи 7-0. Значи Спартак влезе. Спартак влезе во првата лига. Спартак влезе во првата лига. Не успеавме. Втори успех на прилепскиот фудбал е 54-та година, како прваци на Република Социјалистичка Република Македонија. Значи Републичка лига постоеше. Играат квалификации за втората или третата лига и 3 лиги тогаш имаш со Металец Загреб. Со Металец Загреб и думам сега како сега слушавме пренос по саатон, тогаш почна преносите на радија дома. На која радиостаница беше преносот? Скопје. На Радио Скопје. На Радио Така се Скопје. викаше, Радио Скопје. И овдека резултатот победи 2-1, а во Загреб се игра против Металец и резултатот е 1-1 до 85-та минут, што значи победа влегува во појако надпреварување. Меѓутоа 15 минути, сега ние го обвинуваме судијата Ерлих од Лјубљана и така натака, победа за 15 минути прима 3 гола и губи 4-1. И не успеа да влези во втората или третата. Тука нешто. Во повисок ранг, во секој Да, случај. во повисок ранг. Потоа победа игра многу успешно во четвртата зона. Секогаш е во горниот дел на победа. Односно на табелата. И како првак 59-та година игра квалификации за влегување во втората фудбалска лига. Верувајте, втората фудбалска лига беше многу јака. Таа беше цела Србија, цела Црна Гора и Македонија. Значи, половина Југославија, да не велам. И Косово. И играше победа неверојатно. Тоа беше една генерација која што го афирмира прилепскиот фудбал. И имаше решавачки меч во Приштина. Ако победи Приштина, таа е во втора лига, ако победа е во втора лига. Мечот се игра, малку нашивете албанци со страф играле, меѓутоа сепак во 27-та минута Томче Јакимовски, така наречен Гец, постигнува гол.
Победа победува со 1-0. Само да го кажам дали ќе дозволите составот на Победа. Секако. Ама ќе го кажам прилепски. Келтан најгол, најстар, уште со татко ми игра фудбал. Потоа, Тумано мајстор, јас ќе ги кажам прилепски. Четврка Иглјато, петка Чачур, лева шеска Каше, десно крило Бикереш, десна полтка Чорче, центар спор Перано, лева полтка Раде Цветковиќ, еди се доста, Варашки жет, и лево крило Тонче Јакимовски Гец. Победија што победија. Значи, Како ги пречека народов овде во Прилеп? верувајте ми, како прече дадовме, не можам да ви опишам. Станица на во 11 сата во понеделникот беше полна. Да разборувам колку бие полни улиците Ленин, Булеваров Денешен, Егиска. Значи имаше едно... Значи од желичката станица кога се доаѓаше до центарот на градот. А не до центарот, ама оние што беа на станица. А потоа, со зурви тапани, Весело. ги кренавме, јас дете бев тогаш 14 години, ги кренавме фудбалерите нарамо и ги донесеме во центаров на градот. И весело имаше во центаров на градот голем. Видите, тоа да се опиши, немам зборови ниту јас, ниту пак најдобре што... Има и фотографии од тој настан. Меѓутоа, Има и фотографии од тој настан. има, точно. Меѓутоа, тоа само требаше да се види. И да се доживее. Да, и да се доживее. Јас како дете тоа го доживеам. 14 години, меѓутоа тоа се години кога се дума, се. Наредна година да ја споменеме 63-та. Тогаш е второто влегување 63-та. или враќање во второлигашкиот ранг. Најакиот состав на Победа и најакиот тренер, познатиот, ќе го спомнам, најдобар предвоен фудбалер на Југославија Моша Марјановиќ, како тренер, доживеа неуспех и отпаднаја од втората лига. Потоа Дали вината, односно причината беше во играчкиот состав или во струката? релативно, тоа не можам да кажам, меѓутоа Тешко е да се каже. ете, играм еден овдека меч со Нови Сад, требаше да победиме, меѓутоа играм нерешено, имаше голем инцидент и така натак. Меѓутоа тоа да го прескокриме. Во Републичка лига Победа надвојче го освои првото место, со многу голема разлика над останатите, и играше квалификации со Ловче Цетиње. Овдека полна трибина, игравме 1-1, а додека јас тогаш бев во младишкиот и на Победа, дали бев зад гол или не се надумам. Меѓутоа 1-1. И голманот на Победа, ќе го спомнам Гичевски, спаси 3-4 Славко Гичевски. ептен голови. И Уште е жив. па си е сигурен. И наредната недела се игра во Цетање, таму победиле чудо беше со 1-0 со гол на Борче Ангелешки. Вашето така наречено наше. Од Крушево. Од Крушево беше, да. Да. Значи и тој е еден голем настан. Влегување, И тоа е голем второ настан. влегување во
втората лига, каде што победа цели 15 сезони се задржа. Ама немаше таков причик. Отицата не патуваја со автобус. Нито знаеме кога ќе дојде овде. Автобусите тогаш, да знаеме, пак ќе ги прочекавме. Добро. Автобусите тогаш... Меѓутоа се чувствуваше радост. Секој што го сака фудбал, што сака победа. Возовите беа точни, а автобусите каснеја по 10 сати. Крти автобуси и така натака. Сега 15 сезони поминати во втора лига. До 78. И тоа успешни. Јас думам од таа втора лига два неверојатно јаки состави, кои што ако А за голман, кого би го споменал? Еве вака, голман беше од Кочани, Кердан веќе престана да игра, Драгослав Хадживасиле. Десен бек беше Туманот, а лев бек беше Чашуро или Мајсторо. Десен халф Игњато, центар халф еден пак гости од Крајдево Рајович, лев халф популарни од Каше. Десно крило Бикереш, Чоче десна полутка, центар тур Кавадарчовец Малинков, неверојатно јак центар тур, лева потка Раде Цветковиќ и лев крило Томче Јакимовски, така наречен Гец. И вториот сустав, кој што мене ме восхитувал, тоа е на голот Иштатов, Мечев, Конешка и Пековска двојка, Дарушанов, Мицко Николовски, Кире Мицевски, Халфлинија, Бадрлица, Трајков, Григорски, Живко Георгиевски, Митрев, Навала, а потоа на местото од Бадрлица и Трајков дојдоа Манешки и Магдешки. Значи два состави кои што веројатно заслужува и да играат во прва лига. Не прва лига, тоа беа состави, не беа играчка. Еве, најблиску се смета најблиску до првата лига сезоната 65-66. Кога последен надпревар победа наместо да победи, губи, чинам дека беше од Нови Сад. Или во Суботица. Не може да светам. Сега јас не сум сведок на тие настани, ама знам дека таа година, таа сезона се спомнува често пати. Понатаму што да кажеме, вие сте сведок нова, сега јас ги спомнував Борините, најзагренечи навијачи, каква беше публиката во Прилеп, што во тоа време... Еве, за тоа Борина што почнем да ви кажам. Јас Борина тире за Паленко. Според мене. Може би тука е врската... Еве вака. Прво, си еден човек кој што го думам со Паварич на фудбал, Благоја го вика, Благоја Борината. Значи, прекарат му беше Борината. Борината прекар. И тој на секој свиреш на судијата, правилно, неправилно, реагираше и викаше, имаше разлучен глас и кодете се палел и приречени му го дале прекар од Борина. А потоа тие огнени, да речем, Приврзаници. навивачи го добивале името Борина. Тој Борината работел на железница и од кај одела Југославија уште од 36 година од кога имаме железница, одел
да ја гледа, дали играат во Лесковац или во Врајне, тој одел. Таму. Не разделен од победа, значи. Ете, од тука е името Борине. И сите оние огнени, да речем, навивачи ги нарекувавме Борини. А Борини бевне сите тогаш, молим те, ева. Јас да речеме, 11 другари бевне, тројца беа стандардни првотимци, да ги кажам, Мицко Николовски зборува за мојата тесна компанија, Кирил Ничевски и Живко Георгиевски. И ние останате зашто мина бевне Борини. Јас сум Борина, сум одел Штип, да ги гледам моите другари, сум идел Тетова, Скопје, да не зборуваме. Ето тоа е. Меѓутоа, да кажеме уште нешто во врска со публикава. Овие играчи кои доаѓаа како засилувања овде во Прилеп од други градови, има македонски градови, па и од Србија и од Балканов, за нив многу чудно било кога ќе се соочат со гледката на првиот тренинг да има полна трибина публика. Што бара публиката во Прилеп на тренинг? Тоа било прашањето нивно. Да кажам, во Прилеп Зошто толку многу публика? прв интернационалец, односно од друго место зборувам, е Најчо Тотовски. Тој беше професор во економска физкултура, во Трновска и така натака. Меѓутоа, Тој беше кавадарчанец? кавадарчан епидемски сет. Меѓутоа, гордост беше да играш во победа. Победа беше победа. Држа еден случај. Значи, како тоа што представува Црвена звезда за Белград и за Србија, како што представува Динамо Загреб или Хајдук за Хрватска, и такви клуби, така и победа беше бренд. Абе, чест беше да играш во победа. Еден пример само ќе ви кажам. Одам, правник сум по професија, од фабрика Партизан одам на застапување во Пула. Се поздравам со судијата и судијата одакle сте из Прилепа. Шта ради победа? Прилеп или не го знае, победа ја знае. Победа беше гордост да го браниш тој дрес. Односно да играеш тие бои на победа. Значи, не случајно пред една година од Белград се јави Мома Илич, кој беше тренер 80-81. Сега има 92 години, чинам, 91 или 92, се јави од Белград и разговаравме. Јас го снимив тој разговор и тој се интересираше за победа и рече најмногу жал му било зошто само една сезона ја водел победа и не ја прифатил понудата да остане уште повеќе, бијќи не знам од кои големи клубови добивал други понуди, Да. ама сега вика ми е многу жал зошто не останав, бидејќи кога тој беше тренер овдека, најмногу публика се собирало не само на надпревари, што ги викаме и мечеви, туку на тренинзите и тој тоа го сведочи. Да. Абе, на Значи, тренинг, одговорност е да се тренира пред публика и мотивација. Еве ќе ти кажам на тренинзи. Во време кога не се садеше тутунот, Партизан, фабриката, 2 автобуси, Црнибор, 3 автобуси, Металец, 2 автобуси и работниците во автобусите, а станица беше фудбал. Дома нема работа, а дошол некој нов фудбалер во победа или тренер и така натака и ќе застане еден сад псишки да се одмори тука. Ето тоа беше. Јас во тоа
работа во фабрика Партизан, имаше борини 3-4, кои што секаде каде што Победа играше, тие одеа да ја гледа. Цвиве, Миве, да не ги набројува. Те мене во Кика. Победа му беше душа. Ете, Прилеп живееше со Тутунов и со Победа. Чинам дека и сега, во сегашно време, има од тие борини уште живи се и уште се интересираат за Победа. Сигурно. Доаѓаат на стадион. Сигурно дека има. Еве сега, кога имаше средба во саботата на генерацијата 87-88, тука јас го видов и се сликаше заедно со фудбалериве Димитар Чучуровски. Сигурно го знаете ви. Дали е тој Борина како што треба? Димитар Чучуровски. Прво е прочитаме во книгата, сигурно имаш Лазар Чучур е првиот председател на Гоце Делчев. Но Димча Димитар е директор на Вишова економска дедо жената на куќата, но уште не е продадена. Овај Чучур не го знам кој е. Сега што се сликал со точно. Овој што е задолжен сад кулата да води сметка за сад кулата, Садчија, мислам дека е професија. Садчија Чучур? Добро да не морам се да знам. Ама тој се сликаше со нив и јас сум сведок во саботата. Како е правена, која превел, се знам за сад кулата. Од јас... Има и други. Што има и други? Кои што знам? Борини. Не, Што се вика, еве, Благоја Василевски Бале, благајник во стоковната куќа. Дали е тој Борина? Абе, сигурно што ми е влюбен во Победа. Не пропуштал Борина, тренинг. Борини. Не пропуштал тогаш тренинг. Борини бевме сите, кога се збира по Сплит со по публика Победа според население беше втора во Југославија. Ете, многу работи кажавме, меѓутоа, еве, мислам дека интересна тема и имате што да кажете во врска со медиумите. Порано се купуваа многу вестници, печатени медиуми имаш. Сега велат, ајде да се сврти народов кон електронските медиуми за да добива информации во врска со Победа и со фудбал, со спорт. Вие како се снаоѓате сега? Абе, види, јас најмногу гледам Канал 5. Од телевизиите. И директорот и главниот одговорен уредник се прилепчани. По Прилепска линија. Да, ама тоа е природно, по Прилепска линија. Меѓутоа се сите, никој нема спорт. Немат пари да ги спортските новинари да ги финансираат. Тука е проблемот. Инаку тие знаат, треба да има позавршено место и спорт. Ама колку пари има, тоа е прашање. А исто купувате вие и читате овие што е печатени медиуми, вестници што ги викаат. Нова Македонија купувам преку 70 години. 80. Секој ден? Секој ден. И денеска купивте? И денеска сигурно не. Ако не ме верувате, одма. Без Нова Македонија животот ми биде. Оти од 7-та година. Татко ми беше претплатен, имаше еден дујчев кај бившиот хотел Јадрен, да речем, и че ќе дојде од гимназија, не му беа поважни голабите и ќе ми ојземи ми го весека. И јас како дете ќе појдем и одма последната страна вътре читајќи спорт. Денеска го прочитавте спортот, спортската страница, дали денеска ја прочитавте? Ама и денеска, ама не е на последна страница. Сега
Дали имаше нешто за победа? Ама нема за победа за Вардар, Значи, нема. повеќе има за светскиот фудбал, За светски. отколку за Тогаш македонски. јас суживам да ги гледам наслика, пример. Гец, Тумано, Каше, Мајсторо и другите прилепски јаки фудбалери, или Дончевски, Илиевски, Балешки од Вардар, сега гледам некој кизна кој, ним сакам имињата да ми ги задоволам. Алергичен сум и Добро, ајде да се свртиме и на нешто друго. Вие бевте собственик на Алгок. да. Тоа беше еден како хотел, можам да го наречам, или ресторан, каде што доаѓа фудбалерите на победа. Ајде да ни кажете за тој период. Нема Кога беше тоа? За тој период, тие мене ми беше издадена куќата со наем, под наем, со кирија. И седеа тука десетина фудбалери, а тука ручаја. Тоа во времето на Ацуле и Хари беше организирано. Ручаја, поручек, ручек, вечери, затоа два пати беа државни прваци. И купот го освои. И купот, еве тоа не знае, порете. Ама и кај вас во Алгок се одржуваше и собранието на клубот и некои конференции со станоци, имаш. Имаше, доаѓа, да речеме, од фудбалски сојуз, а се беше прием таму. Место да ги носам некој друга кафана, Валгокот, де факто беше кафана и 6 соби имаше за спиење. Милевски пример, селекторов, уживаше да разговара со мене. Боби Милевски, да? Фин човек. Интелигентно момче, кој што не знаеше да се наморти, само се смееше. Значи, од него бликаше добрина, покрај стручноста. Јас, Македонија фудбал, сега сме... Зборуваме како играч, кога беше Како во играч, победа. многу не Инаку го- тој е од Скопје. Одличен. Два меча го имам гледано, одличен. Други фудбалери кои беа сместени тука? Абе, кој бе? Се сеќавате? Петров. Роберт Петров од Да. Свети Николе. Да. Сега бил еден од најбогатите бугари. Таму живее. Да. И тоа во Бугарија бил Со што се занимава? трговија, со што, меѓутоа не знам, некој ми кажа, Да не е менаџер фудбалски. не фудбалски. Претпоставкам, не со бе. фудбал. Многу богат бил. Значи Ето Роберт е Петров Роберт Петров. одличен беше по левата странична линија. Одлично. И то Митревски, Ристевски, од Струмица, дестото, Бекче. Имаше убави работи. Важно дека бевте многу блиски со тие фудбалери што беа тука сместени кај вас. Ами си седе во двор. Секојдневно добивавте први информации што се случува во клубот. Да, бе, да. Ами имаше убави работи. Бевте блиски и со Ацуле Сухари. Тие беа во раководството на победа. Маријан Стојковски, Манта, исто така беше. Абе, главни беше Ацуле. Ацуле многу дал за прилепшия фудбал. Ама многу мине го негираат, не се објективни. Ацуле осиромаши давајќи за победа. Ама луѓето Да, тие титули, Обратно две ништо. титули, шампион на Македонија, исто така и еден трофеј од купот, ама и 32 меча одиграни во рамките на европските купови. Абе, ти Перуджа ни е донесе овдека, тој Ацуле. И со Парма играше, да. Добро, сега дали одите да гледате фудбал на Не. стадион? Одамна Не. немате поедено? Одамна затоа што слаб сум со видот
Добро, ако појдете таму можете и да комуницирате со луѓето, не мора да видите нешто Ама од веќе и фудбал. моите компанија, моите другари, да речем, нема да и нема пример со кого да седнам. А имате сознание во каква состојба е клубот, во кој ранг се надпреварува? Не. Глед, слушам лаги, че еден од Америка прилепшен че ја земел, еден турчи че ја земел, ама Има не вистина со помагла. тоа. Сега има реформи во Победа и ново раководство и има тука нешто вистина и треба да причекаме да видиме што ќе се донесат Мора- тие реформи. Мора во времето за да станеш член управна Победа, тоа беше гордост. Мораше преку комитет да се помени. Председатели беа Добро, тоа беше друг систем. видни директори. Гордост беше да бидеш председател на Победа. А сега нито го знаеме, нито знаеме. Гоганајче, уште ова да ми кажете, дали имавте вие амбиции да бидете фудбалер и член на Победа, бидејќи сте биле во младинската постава? Што се случи за да не заиграте воопшто за првиот тим? Кажам. Јас прв пат татко ми Бидејќи вашиот татко се памти и ден денеска. и ден денеска и ќе се памти, затоа што тој игра и во Белград, и во Софија, и во Пловдив, и има еден меч одиграно за Бугарија. бугарската репрезентација. А интересно, ова ќе ви го кажам. Се загреваат репрезентација на Бугарија и татко ми се види, никој мене не ме познава. Кога слушал триби, вика некој, Миле! Се врта, кој гледа малакот. Тој жорто ми беа прескок да се прегрна, да си легов, пак продолжи да се загрева. Вечерта малако дојде со на свадбено патување. Со сопругата Киса, ја се знам, вечера во хотелот кој што вечерав. Јас од Можаров, селекторот, побарав дозвола да вечерам со другаров од Прилеп. Меѓутоа едно време и тој дојде. Намарса и му велам, селекторе, кој јас играм за репутација, овај да го земите, ќе биде најдобар. Затоа што овај од мене 5 пати подобар. Разбе? Одмah го запишам, ама не се случило да го викне. Отаткан беше, кажуваше, море, кој што е, како е, немаше каде го лага. Во секој случај убави спомени пред се поврзани со фудбалот. Фудбалот не случајно е игра најмногу сакана овде во Прилеп. Барем таков впечаток беше и порано, а и сега. А и сега. И ќе биде, ќе се најде некој Методија Сапунџије, Методија точно што вистина, од срце ќе инвестираат и ќе го кренат фудбалот на оние нозе на кој што беше. И не ме пред да го кажам најдобриот состав. Најдобриот состав за крај го чуваме. Од кој јас знам, Ајде. победа што има. Голман, Вака, според мене, делам на заслужни и фудбалери заслужни за победа при немскиот фудбал. Најгол и Статов, докажа голман, игра И во Партизан победа браниш. за Партизан и така на така. Десен бек Миле Најчи, игра во Белград за Баска, игра за Левски. тој е вашиот татко. Да, Софија игра за Ботев Пловдив. Лев бек Илија Димовски мајсторот. 17 години противец на Раднички Ниш. Десен хал Седловски, нема што да кажувам за него. Во премиер лигата на Англија,
Има играно? центар халф Најдовски Илија Најдовски, да. и лев халф, то се државни резултатисти. И лев халф Каше заслужа за Прилепскиот фудбал. Методија Крстевски, каже. Десно крило Манески, Гоце Манески. кој што можеш да игра од двојка до 11. Тој е од Мало Коњари, инаку? Да, тоа е. Десна полка Тони Неумовски. Многу Има играно и тој во Софија, 4 за Локомотив од Софија. 4 меча го имам гледај кои што има двајно по 2 гола од слободен удар. Центар фор Ристо Григорски, лева полка Живко Георгиши, заслужи за Прилепскиот фудбал, кој што можеш да игра во цела Југославија, меѓутоа остана во Прилеп. Штета што одбил понуда од Хајдук на време. И од Хајдук телеграм да Јасио Федов. И лево крило Гец Јакимовски, Томи Јакимовски. прв кој што изиграл за репрезентативна Југославија од ШЗБ, а Шатловски и Најдовски имаат и заиграно. Ама овој прв прилепчанин што игра за репрезентација на Југославија, макар да е Б, не е важно. Добро, Илија Најдовски беше капитен на екипата што стана светски првак. Тоа е Црвена звезда од Белгија. Ете, тука мораме да завршиме, па во друга прилика пак ќе најдеме повод, тема за разговор. Гоганајче, ви благодарам од срце за гостувањето во студиото на Радио Пела. И друг пат на располагање. Е така, Николче, сега одиме со една музичка numera, а потоа вториот дел. Спортски журнал